570 првачиња во општина Струмица денес седнаа на училишните клупи. Започна новата учебна година. По приемот во училиштата, главната манифестација со свечена програма за првоодделенците се одржа во дворот пред домот на АРМ. Тони, Тони Паловко, сега ти не знаеш, но кога ќе пораснеш, многу ќе се каеш. Тони, Тони Паловко, сега ти не знаеш, но кога Во поздравниот говор градоначалникот Заев истакна дека од денес учениците ќе бидат богати со знаења, кои ќе им отворат многу врати во нивниот понатамошен живот. Вам ви останува да бидете послушни и мирни, внимателни на часовите и одговорни во извршувањето на училишните задачи. Само така ќе успеете да станете добри ученици. Само на тој начин ќе си го трасирате патот кој ќе ве однесе до целта. Само така ќе бидете гордост на вашите родители, но и гордост на сите нас. Не плашете се дека во тоа нема да успеете. Учењето не е тешко, напротив, тоа знае да биде многу интересно, привлечно и убаво. Згоре на тоа, за вас и за вашиот напредок во образованието ќе се грижат вашите наставници, кои ќе дадат сѐ од себе да ви го пренесат сето можно знаење неопходно за вашата возраст. Тие од денес ќе бидат ваши втори родители. Затоа почитувајте ги и слушајте го внимателно секој нивен збор. Треба исто така да знаете дека во училиштето ќе научите и многу повеќе од тоа што е напишано во учебниците. Ќе научите првенствено како се стекнува и негува другарството, како меѓусебно треба да ги почитувате и да им помагате на новите другарчиња од одделението. Таквото вистинско другарство знае да трае и цел живот. Во основните општински училишта новата учебна година ќе ја започнат вкупно 4913 ученици од прво до девето одделение, додека во средните училишта наставата ќе ја почнат 3610 ученици. Претходно од образовните институции во општина Струмица истакнаа дека се завршени сите технички работи за успешен старт на новата учебна година.